Во изминатите 24 часа е регистриран 21 нов случај на ковид-19 на територијата на нашата држава, но ниту еден случај нема во градот Велес. Ова е трет ден по ред како во градот Велес нема нови случаи потврдени на коронавирусот. Според последната дистрибуција по градови, на територијата на нашиот град од почетокот на епидемијата има 127 ковид диагностицирани пациенти, а во моментот бројот на активни случаи е 41. Ковид-19 во нашиот град резултираше со осум смртни случаи. На инфективните одделенија во Велес, Куманово, Прилеп и Охрид се наоѓаат хоспитализирани 41 пациент, позитивни и сомнителни на ковид-19, стои во соопштението од Министерството за здравство. Надлежните институции апелираа до граѓаните на целата територија да ги почитуваат мерките кои што се донесени како превенција за заштита од вирусот ковид-19, а тоа се миење на рацете, задолжително носење на маска или шал, одржување на дистанца од 2 метри и почитување на полицискиот час.